Возможно во Македонија, четворица нападачи во бегство, еден од нападнатите уапсен, со активна мерка апси покрај неговото име на граничниот премин Блаца кон Косово, од слобода бил лишен 39-годишниот ПБ, вработен во МНАФ. Она што е интересно е што станува збор за еден од оние кои беа тепани од страна на бандата на Меки Мнезири, а некои тепале, тие и натаму се во бегство и недостапни за органите, а останатите со мерки за предпазливост и без притвор. Додека одговори од МВР се бараат на голем број прашања, на оваа тема министерот Оливер Спасовски не сакаше да одговара, било Божиќ, па денот не бил за такви новинарски прашања. Не молам. Не, тие се, ме молам, денеска нема одговор на тие. На тепаниот вработен во контрола на летање бил лишен од слобода бидејќи веднаш по инцидентот не бил достапен за органите на правдата да даде исказ. Поради тоа МВР во соработка со обвинителството во нивниот оперативен систем ставиле дознака дека ова лице се бара, а при неговиот обид да ја напушти државата бил приведен. Според информациите од полицијата, откако со ова лице е извршен информативен разговор, тој е пуштен на слобода, но со напомена да биде достапен за понатамошната истрага за инцидентот во контролата на летање.